Здраво Македонио, земјо која е се поблиску до Европската Унија. Ви треба доказ? Еве и доказ. Погледнете го првото видео кое ни доаѓа од Франција. Гневните демонстранти палеле полициски возила, приватни автомобили и контейнери, а во пламен заврши паркиран трамвај во Париз. За смирување на хаосот на улиците во неколку француски градови се мобилизирани уште 2000 полицајци. Франција гореше поради убиството на 18-годишно момче од страна на полицијата. Тоа е во Европа, во земјата од која и ни дојде францускиот предлог за нашата европска иднина. Истиот на специфичен начин беше усвоен и од жителите на село Слупчане. Исто така поради убиство, но фала Богу, не на човек. Прво, сцените од Слупчане. Зошто се случува овие настани во Слупчане? Поради неколку убиства, како што рековме. Прво била убиена струјата, односно јас немало, имало дефект. Ева на пробале да влезат за да го решат проблемот, ама локалното население протестот за убиената струја го покажа со запалените гуми и блокираниот пат. Па се обиделе самите да си го решат проблемот. И... Евана вели дека жителите на Слупчане искршиле катанци и насилно влегле во енергетски објекти, на тој начин го оставиле селото, но и Оризаре, Ваксинци и Лојане без струја. Да биде проблемот уште поголем, кражбата на струја и неовластената интервенција во мрежата предизвика и три липковски села да ги трпат последиците. Оризаре, Ваксинци и Лојане исто така беа без струја, што предизвика револти кај оние 20% жители кои што сепак плаќаат за електрична енергија. Па нормално дека сами ќе влезат да си ја поправат струјата. Нема тие од Ева на нешто да им чепкаат таму и да им местат бројла, па да не се знае кој пие, кој плаќа. Самите си влегле и кабум! Струјата го прогласиле за умрено. Не само во Слупчане, туку и во уште неколку села во околината. И што да правиме кога ќе направиме ваква беља? Се знае, протест и блокади. Но оваа мистерија има и друга страна. Слупчанци пак велат дека ЕВН лаже и дека намерно им ја саботирала електричната енергија во селото. Жителите демонтираат, велат дека немало никаков упад во трафостаницата на Евана. Нито ние имаме право да влегуваме таму, ниту може некој да влегува таму да прави. Тоа е еден трик од Евана што го прави. Добила информација дека станува збор за дефект, но обвинуваат дека Евана ги саботира. Овој дефект не е дефект, него е намерно направено. Сега имамо доказ, имамо слике дека од Евана су го сечили на два места, значи два излаза. Су исечели каблови само да направат штета намерно. Зошто бре Евана им ги сечете каблите во Слупчане, па да немаа струја луѓето? Што имате вие против овие луѓе? И уште ги лажете дека имало некаков дефект поради крадење на струја. Инаку, поради убиството на струјата и уште неколку убиства беа причина за револтот. Следно беше убиството на перспективата на жителите. Мештаните тврдат, сакаат да ги плаќаат сметките, но тие биле многу високи. 30 или 40% имат платена и струја. Повеќе број на граѓани што не платат струја се тие што примаат социјална помош. Зашто со една социјална помош 6000 денари да ти дојде сметка 20000 денари и 18000 денари, никој не може да го плати тоа. И за гоче струја да платим. Откуд ми да платимо? Кад има све, село има 1000 луѓе, 1000 куќа, нема 10 запослени. Од чега да платимо ми струја? А научи кради. Кради у село, не кради нико струја. Толку што имам, толку платја. Ја имам паре, платим. Ко нема паре, нема. Одзор не може. Да му земеш душата. Нема, нико не работи. Си младичите тука, не работи нико. Не е жал за државата. Да дојде да види дека дали работи. Ева, не работи, не работи, не работи, не работи. Нико не работи. Е се плати. Толку што има, он 2 кила компири ги продава, то да плати. А нико не му интересира. То ми е жал. Ете, никој не работи. А оние кои работат продаваат по 2 кила компири, колку да си платат струја. Но тука е важно да кажеме дека треба некој да им го плати компирот, а не да дојде да им ги земе вреките со компири, по слупчански да им рече, тоа е баце, немам пари, сакам да ти платам, ама нема и да им ги лапне компирчињата. Плюс, овој што го видовте, членот на Советот на Слупчане каже и дека им доаѓале на некои социјални случаи сметки по 18 до 20 илјади
денари. Чисто како идеја, само може би не тврдам, некои надиво приклучени во селото ги товарат овие кутри социјални случаи со дебели сметки, а тие неплакачите си живеат комотно со струјата која што им следува од Бога. Абе, замрсен случај реално да правиме муабет. Дополнително, уште едно убиство го предизвика револтот на жителите, а тоа е убиството на животни, кои веќе еднаш биле и предходно убиени и се замрзнати во фрижидерот на овој господин. Кој место имате пример по замрзнивачу што може да се растива кукава, може да биде штевава? Имамо, у ресторан имамо, 4 дубока, све со месо. Исто гости данас кога сум изгуби, тоа е мој. 4 длабоки фрижидери со месо се убиени од ЕВН и 100 гости остана ненајадени во овој трагичен и шокантен тек на настаните. Плюс, сите се тие невработени, па од каде да најдат пари за струја? И од ЕВН во текот на вчерашниот ден излегоа со став. Тие рекоа дека поради дефект во средно-напонската мрежа, како резултат на континуирани кражби од страна на жителите на Комановско Случане, селото се соочува со прекин во снабдувањето со електричната енергија. И во ова село, кражбите на електрична енергија се околу 80%, исто како што беше случајот со Скопско Рачиново, каде што наплатата е само 20%. Според информациите од ЕВН, Слупчане е број 1 на листата населени места каде што компанијата има загуби поради кражба на струја. ЕВН овие пари потоа ги наплаќа од сите домакинства, бидејќи загубите ги впишува во сметките. Но добро, жителите си имаат и причини зошто и тие на вистина па и не би плаќале сметки за струја во Слупчане. Па не може бе таму да им доаѓаат високи сметки, а на другиот крај во Македонија, во Охрид може би, или во Дојран, или во Пешчево, да им доаѓа само по илјадарка за плаќање за струја. Но не сакаме на два стандарди, за некој друг стандард, за некој друг стандард. Значи, еднаков да биде низ цела Македонија стандард. Значи, само треба да се испунат услови на жителите, а не овдека да се плаќа по 7000, а на другиот крај да се плаќа по 1000. Па како така? По 1000 ќе ми плаќате струја, а Слупчанци ваму ќе ги дерите. Па нема да плаќаат. Од што да плаќаат? И во Студеничани, инаку да знаете, се свесни за овој оркестриран напад од ЕВН кон населението само во одредени делови на земјата. Проблеми со кражбите на струја има и во Скопско Студеничани. Од ЕВН соопштија дека ненадлежните, туку едно семејство од селото контролира кој и како може да троши струја, а и таму екипите немаат пристап. Според информации на терен, семејството и дризи веќе подолго време присвоила и оградила улици на подрачје од 30 на куќи и ги спречуваат екипите на ЕВН да го санираат дефектот, велат од ЕВН. И што да се прави во вакви моменти? Се разбира. Проблемот ќе се решава со дипломатски мерки на највисоко ниво. За смирување на ситуацијата интервенираше и владата. Министерот за економија Бектеши денес изјави дека проблемот е решен и порача дека сите мора да плаќаат за струјата која ја користат. Јас лично сум вклучен се со цел прво и едноставно на сите граѓани да им порачаме дека електрична енергија мора да се плати секаде и тоа ќе биде. Градоначалникот на Липково е дециден. Проблемот може да се реши само на маса. За идните работи да се согласиме, да седнеме, само на тој начин може да ги решаваме сите недоразбирања што ги имаме помеѓу местната заедница и КЕЦ Куманово. Па така дека се вмеша и владата нормално. Секогаш кога некому ќе му случат во оваа земја струја поради неплатени сметки, се јавувате во влада, владата се вмешува и проблемот се решава. И градоначалникот на Липково уште и вели дека вакви големи проблеми може да се решат само на маса. Не да се решат со плаќање на сметките или да се решат со некрадење струја, туку со преговори, со разговори. Може би треба и од Европската Унија некој медијатор или специјален представник или цела комисија да се назначи за да се реши овој голем проблем. И ако може би во иднина има слични вакви проблеми, јас искрено не верувам, нема шанса тоа повторно да се случи. И среќа што проработе дипломатијата. Инаку, некои жители на Слупчане има и малку по-ватрени идеи. Или да се запали ова држава се, или да се најде решение. Не може да тоа така. Ако мислите дека мислим да држава не разбира ништо. Само држава треба да го запалиме. Тој, а да разбира, тешко. Ева не треба да запалим. Као што се га запалили у Бугарија. Ни треба да ги запалиме. Ева не. Они се криви. Као што се ги запалили у Бугарија, па и терали у
u Austriju tam i ovdje treba da ih zapali. Samo tu što ne je narod. Tu i treba kao Francusku drugar. Če praviš milijardu štetu na državu, će misli što pravi posle država. Da mu napraviš jednu milijardu štetu, posle država će misli što će pravi. Ete, ušte jedan evropski francuski predlog direktno ni dojde od Slupčane. Da se zapali se, da se zapali Evana, da se napravi šteta na državata od 1 milijarda, kako i vo Francija, za državata da razmisli kako postapuva. Pa znaje ovoj žitel na Slupčane kako to po evropski način se rešava. Ima ljudi što plaćaju struju. Evo, on plaća, te kafana plaća, te sve plaća. Malo ljudi što ne može da stigne da plaća. Ne može, što ne može, ne može. Ja na poslu ne sam, imam student, imam sve. Što? Od čega da ga platim, te struje? Od čega da ga platim? Ona evropska Nemačka plaća Belgiju još struju od 45. Zašto mu je napravio štetu? Ovi su nas napravili štetu i 2001. uništili su nas sve. I sad hoće struju da platimo. Otkud mi da platimo? Vidiš? Германија и плаќала на Белгија струја уште од 1945 година поради штетата која ја нанела во Втората светска војна. Слупчане во 2001 година претрпело огромна штета. Зошто сега да плаќаат струја? Па за тоа ли се бореа луѓето за струја да плаќаат? Иако човек ќе помисли дека може би се бореле за подобар живот или човекови права, како што некој викаше токаш, а не за беспарицата во која 80% од селото не може да си дозволи да плати струја. И кога сме кај 2001 година, еве и можно решение за проблемот. Сметките за струја не мора да ги плаќаме сите ние другите, што не живееме во Слупчане или Арачиново, туку може да им ги плати споменикот. Се издигна кон небо на беззаконски темели, свечено отворен пред партиската врхушка на Дуи, но и по 4 дена споменикот зјае во просторот без документација на виделина. Бурно коментираната спомен кула на мачениците од Слупчане висока 20 метри и вредна 200.000 евра добива за белешки. Идејата за неа била стара 20 години, но реализацијата пристигна во една година. Според надлежните општинарите го заобиколиле законот за меморијални споменици и споменобележија. Али Ахмети, главниот промотор на споменикот во Слупчане, има и дополнителен став откако јавноста започна да се прашува за легалноста на споменикот. И Али Ахмети вели дека истиот е согласно стандардите. Последен во низат изјави се огласи лидерот на Дуи, Али Ахмети, нему му се допаѓа и вели не е дивоградба. Се е во редовни процедури и е во согласност со стандардите. Се е според локалните закони и нема ништо што е надвор од стандардите и законите. Се е според законите и според стандардите. Законите велат дека мора да плаќаш струја, а стандардите дека ако немаш пари и си од Слупчане баши, не мора да плаќаш струја. Е, што време дојде да не може да си плаќаат струја луѓето. Или да не мора, зависи кој што ќе им каже и кој што ќе им гарантира на зелената маса за преговори. Иако не знам како не се сетија бре од влада на друг начин да го решат проблемот. На толку струјаши во и околу владата. Најново синот на коалициониот партнер Ахмети ќе го проширува бизнисот со струја. Откако, како што беше објавено, архитектот Шкумбин Ахмети регистрираше фирма и стана одговорно лице на Друштво за производство, трговија и услуги во Зајас, сега заедно со братучедите ќе гради фотоволтаична централа од 60 мегавати во Кичева, вредна 35 милиони евра, обелодени опозицијата. Колеги во енормно доходовниот бизнис со производство на струја се и сопругата и кумот на Ковачевски. Елена Ковачевска е една од петмината собственици на компанијата Solgroup 5 до Скопје, која ќе гради 1,8 мегаватна фотоволтаична централа. Енергетскиот бизнис стана фамилиарен во семејството, заеви. Синот на поранешниот премиер Душко Заев на 18 години основаше предпријатие за производство на електрична енергија Total Energy во Струмица. Братот и таткото на поранишниот премиер пак се начело на Solar Green Energy и минатиот месец почнаа да бараат соодветен кров од објект каде ќе ја постават првата фотоцентрала од 315 киловати. Па види бре колку струја продаваат владиниве на приватно. Па секој по една кофа струја да земе да им даде во Слупчане, рај ќе биде за живеење. Видиш како 2001 година за некого била мајка, а за некого макеа. Јас ке правам трговија со струја. Ако се буниш, ке ти направам споменик. Па споменикот нека ти ја плаќа струјата. А јас ке ја продавам. И после проблем. Епа проблем. Криви се македонците затоа што добивале пониски сметки за струја. Илјадарче.
па ќе се пали бре пола држава. По европски стандард, ние не европски настроените македонци во меѓувреме ќе им ги плаќаме сметките. Нема проблем, се дури не влезат бугарите во уставот, а потоа тие ќе го преземат плаќањето. А се можеше да се реши навреме и многу побезболно доколку се реализираше проектот за 300 пилоти. Рајна ме мода јан трачин пилот да да шгојн прехарачинас. Кто ам ке ти са... Шеф. Кошу ка прем ту, трачин пилот, да ме штим пун. По... Кто че јан пуштет таш. Лидија социјал-демократе. Па. До ме сонен Рајна ме моде, Рајна ме моде, таш кука... По, зинот. Шаш Рајна ме моде, кука Рајна ме моде, че ме сон, до чка еш пилот. Ка ноде да јок, тун шатин тол. Прем димет кота. Се знае колкава е платата на пилотите. Еј, тие 300 ке може цела струја да ја покријат кај сите општини неплаќачи. Ке има перспектива децата, а не да бегаат вака и да им ги кршите срцата дека ке одат за пилоти и да не ги побарате после избори. Но имам идеја. Ете, може да се смисли ново работно место, држач на фотоволтаик, во фирмите на семејството Ахмети, семејството Заев или семејството Ковачевски. Па така, помагајки да остварат милионски профити оние кои се офајделе во оваа земја по 2001 година, ке си заработат некој денар и луѓето, еве, например, Слупчане, за да може да си плата струја, држејки вака фотоволтаик на грбот, за да создадат енергија, нели? А ако немаат парички да платат и во тој случај, има решение, се разбира решението, го нуди најпаметниот меѓу нас, премиерот на оваа земја. Премиере, како ќе плаќаме струја во Македонија, во иднина? Како до сега. Како до сега? Ете, уште бугарите во уставот и сето ова ќе се среди. Одиме на разговорот во студио вечерва со искусниот и вам омилен Илија Димовски. Ќе биде интересно, темелно и прецизно. Останете со нас, започнуваме веднаш. Точно издание продолжува со разговорот во студио и мислам дека имам идеален гостин за ова петочна вечер и гарантирам интересни 60-тина, а сигурно и повеќе минути. Никогаш не сме успеале во форматот да останеме од 60-тина минути со Илија Димовски по трет пат чинам во вечерното шоу. Да. Добро вечер, трета среќа, добро дојде. Фала ти што не удостои сите нас вечерва. Надвор пеколни температури, дали со покачувањето на атмосферската температура и политичката, мислиш дека ќе се покачува или ќе има некое разладување летово? Како ти па не, стои? Мислам дека летово ќе биде по-жустро. Мислам дека и намерно ќе се темпираат одредени процеси во Република Македонија, токму во среде годишните одмори. Очекувам ова суставните измени средина на јули, крај на јули, почеток на август да земе замав, може би други работи ќе се случуваат. Но ова лето нема да биде онака спокојно лето за граѓаните да бидат безгрижни и да можат да бидат комотни. Владата би сакала да е спокојно лето, односно да има што помалку будност и реактивност. Затоа ќе чекаат да ги терат работите во тој размах кога луѓето се нон. Нели е малку наивно да се очекува на такви сериозни крупни теми дека ќе може да ги протнат од задна врата? Тоа им е опција што они ја гледаат и мислат дека така би требало да се спроведуваат работите во Македонија. Е. За жал, значи ние година и месец дена, година и два месеци помина од кога се прифати францускиот предлог, до сега има 10 пати можност да ги започнат уставните измени. Немаат доволно пратеници, очигледно е тоа. И мислам дека ќе пробаат во лето дали ќе прават притисоци, ќе видиме, почнаат со одредени постапки да функционираат. Добро е што граѓаните овој пат, Богдан, се многу посензибилизирани. Се гледа костурот на намерите кои што го прави власта и имаме искуство. Знаеме како прави. Не, како 2018-та се е година, да. Се е различно. Тогаш власта беше во надоаѓање. Опозицијата беше после
претрпен пораз на локалните избори. И турбуленци, внатрешни. Се беше нели, фасцинација за нашето обштество, дека тоа ќе донесе правда, се носеа маички со ангелите на со, Заев, да, на Чарли, со, како така, беше. Така беше. Состојбата во парламентот беше многу лоша. Сега се сосема променети состојбите. Ние фактички гледаме власт која што во ниту еден сегмент, ама буквално во ниту еден сегмент, не ги задржа работите на тоа ниво на кое што беа. Да не зборуваме за подобрување. Значи, во сите сегменти, здравство, образование, институции, инфраструктура, правда, судство, антикорупција, вработување, економија, задолжување, јавна администрација, во сите области од државата сме во многу-многу полоша состојба. Ајде да тргнеме со реција. Нели, зборуваме за најавените уставни измени. Прво, мојот впечаток е дека некаде на средината на мај чинам се формираше таа фамозна работна група, едно робусно тело од 23-25 луѓе, кои што заседава месец дена, утврдуваа дневни редови, протоколи и така натака, за на крај да донесат текст за кој што кажаа дека ќе е запирка, бугарите, хрватите, црногорците. Не само тоа, поголема иронија беше што владата ја формираше таа работна група, а министерот за надворешни работи на една пресконференција кажа нема што многу да мислат, се пишува во протоколот што треба да бидат уставните измени. Значи ние веќе имаме подпишано некаков документ со Бугарија во кој што се дефинирани какви треба да бидат. Тоа беше купување на време. Тоа беше купување на време, веројатно затоа што предолго тоа траеше, да, па после ја пратија тие. Па месец и пол се занимаваа со деловник за својата работа, а својата работа беше 3 дена. Па после ја ги пратија во влада, па службите ги обработуваа документите. Се тактизира со време. Тоа е јасен доказ дека нема 80 пратеници кои што се спремни да дадат поддршка на ваков начин извршување на промени во уставот на Република Македонија. Од владата идеат нонстоп пораки дека ова е најдоброто сценарио што може да се случи за Македонија по однос на европските интеграции и дека ако сега не се случи, ако не ги внесеме бугарите во уставот и не формално не започнеме со таа втора меѓувладина конференција по отварање на поглавија, толку е европскиот сон за нас завршува. Конкретно ќе те повикам да го искоментираме интервјуто на министерот за надворешни работи Бујар Османи вчера во емисијата Само интервју на Канал 5. Го изгледав јас, ми кажа дека си го гледал и ти. И таму Османи, меѓу другото, за ужасните резултати на анкетите. Кога е во прашање владата, конкретно околу одобрувачкиот рейтинг на граѓаните за бугарскиот предлог или француски или европски, како и да го наречеме, ја обвини опозицијата, односно сите оние граѓани кои што се против уставните измени по овој терк, и обвини дека се ширала хистерија, лажни вести и дека целта била да се зголеми нивото на страв за луѓето во состојба на страв да не се отворени за уставните измени. Тоа е малце тоталитарна изјава, заради тоа што он вели дека да не беше опозицијата, граѓаните поинаку ќе размислува. Тоа значи дека он би бил среќен кога ќе нема некој да му ги наоѓа маните во неговата работа. Не, според уставот на Република Македонија и според демократските принципи на кои што функционираат поголем дел од државите во светот, се знае која е улогата на власта, се знае која е улогата на опозицијата. Улогата на опозицијата е да ги лови грешките и да ги укажува грешките на власта. Тоа е балансот на функционирање на системот. Неговата изјава зборува дека он би бил среќен и мисли дека неговите политики би биле спроведени кога не би имало опозиција или кога опозицијата не би зборувала. Но штом се соочува во ситуација во која што огромно мнозинство од граѓаните на Република Македонија се спротиват на неговата политика, он треба да се запраша што е тоа што он го зборува и зошто граѓаните не го прифаќаат тоа. Не е во прашање страот, не е во прашање хистеријата, туку е во прашање разумот и рационалноста на граѓаните на Република Македонија. Не можете вие на истите граѓани 10 пати поред во последните 20 години да им кажете само уште чашава да ја скршиме, само уште компјутерот да го тргнеме, само камерава да ја поместиме, готово, све е завршено. Значи, прво, ушето на граѓаните веќе е навикнато на тие празни флоскули. Тоа не може да биде агенда по која што ние рационално ќе одиме кон Европската Унија. Второ, он е представник на политичка партија и на влада која што во сите аспекти на владење ги наруши европските принципи.
конкурентност, професионалност, назначување на кадри, судство, антикорупција, мешање на државата во приватни работи, интересни групи, поделба на граѓаните, значи сите базични принципи на тоа како функционираат европските држави, токму неговата партија и неговата влада ги наруши. И сега не можете нити Бујаросмани, нити оваа влада да биде промотор на Европската единна република Македонија, кога секој ден ги гледаме дабл стандардс, двојните стандарди по кои што функционира оваа власт. И трета работа, многу работи се скриени од граѓаните и се кријат во текот на целиот процес со преговорите со Бугарија. Прво се криеше текстот, па протоколот. Така, значи се криеше протоколот многу долго време, кога веќе немаше простор каде да оди, мораше да се објави. Се криеше преговарачката. Генерално ние од Бугарија ги дознававме работите, така, од бугарските медиуми, па се превземаа во Македонија и така ги дознававме работите. И тоа е јасна проекција дека и самиот Бујаросмани, и самата влада се свесни дека има некаков голем проблем во целата работа. Значи, тој протокол кој што он го има подпишано пред година и пол, стана актуелен во последните 6 месеци во Република Македонија, каде што сватифме дека во принцип нас услов ќе ни биде да ја завршиме работата на историската комисија пред да станеме членка на Европската унија. Значи, сме седнати во ситуација во која што сами сме им дали алатка на Република Бугарија да не условува. Така да, тезите кои што ги шири власта се некреативни, не привлекуваат внимание кај граѓаните, не добиваат поддршка од граѓаните. Но на тие бројки ќе кажат дека е се резултат на хистерија, на сејање на страф или сте во Пендаровски за својот рейтинг од 0,2%. Ја мене ми е фасцинантно, да. Позитивниот за Скопје рейтинг. Не може тоа да се случи. Тој обвини руски ботови дека биле виновни за рейтингот негов, не знам по кој начин, не знам како. Руските ботови веројатно повеќе се занимаваат со Соединетите Американски држави отколку со Република Македонија. Со рейтингот на Стево Пендаровски. Во Соединетите Американски држави има председател на Америка кој што е во поодминати години, многу поодминати години, и човекот заради својата старост има дефекти во изјави и така натак. Тој човек има апрувал рейтинг кој што се движи од 47-42 до 57-52. Спорам за Джо Бајден, каде што руските ботови веројатно многу повеќе се интересираат од колку за Република Македонија и Стево Пендаровски. И сега, ако руските ботови успеале Бајден на 47 да го спуштат, така, да. На Стево Пендаровски нема ни 0,47. Тогаш може да Русија е фокусирана најмногу на војната во Украина и на Стево Пендаровски. Да. И ако не знам како руски ботови на смеа ја рейтинг креираат работата, Стево Пендаровски би бил извореден аналитичар, коментатор, политички можеби. Тој така и се однесува како аналитичар. Така се однесува, да. И ги адаптира своите изјави врз база на политиката на владата. Значи, и атмосферата такви, во денот. Така, има такви аналитичари кои што се присутни по телевизиите често, кои што секоја одлука на влада се спремни да оправда. И сега Стево Пендаровски тоа е со неколку дена за доцнување, за да направи демек дистинкција, државен однос, и е жално што е така, заради тоа што он имаше повеќе пати шанса да покаже некаков државнички аспект на односите. Значи, не може да биде над ситуација, да. И за конкретната работа за која што ме прашувате. Тој самиот беше против францускиот предлог. Тој самиот беше против идејата било каква нова форма на преговори со Бугарија што ја направивме во рамки на францускиот предлог. Тој самиот беше против уставните измени. Значи, има изјави во дигитално време, тие изјави постојат на интернет, секој може да ги погледне за по недела, две, месец, два, самиот да ги менува изјавите, или за законите за Бехтел, така? Тој каже дека законот кој што се однесува на работни нема односи, да го подпиша. Нема шанси да го подпиша. Излезе по три недели, го подпиша. Тази законот, дупка не е дупка, да. И го бранеше тоа што го подпишал. Неверојатно колку сето тоа нема мисле граници. Мисле без последици ќе помине, да, но созрева ли нашето општество? Во принцип, ние сме се уште млада демократија, така? Во принцип, мислам дека многу шокови преживеа општество и со шарена револуција, прислушкувани разговори, чувство на одреден дел од граѓаните дека претходното владење на ВМРО беше премногу стегнато, преспански договор, разочарувања и така натака, и општо губење на надеж, образовен систем непостоечки, здравствен систем непостоечки. И мислам дека
Да, има една компонента на апатија, на безнадежност кај граѓаните, која што влие на вакви политичари комотно да постојат на кога нема реактивност, ни најзгодно име така. Во... Но мислам нека созрева времето, кое што ќе мора скапо да се плата тоје катастрофални работи кои што беа направени во последните години. Последни дознаваат од тие што се во политичкиот меур, особено за понеискусни политичари, као Ковачевски, например, кој што е веројатно обкружен со низа на јесмени и така во тој меур тој чувствува дека можеби стварно мисли човекот дека е најпаметен, но Бујар Османи е долго време во политиката. Ке те вратам на интервјуто од вчера и кажа една работа која што можеби нели во сите кажани работи имаше обид да е духовит, ќе се разбудат вели Мицкоски со уставни измени, како за преспа, така и овде се обврзавме сигурно, ќе го сменим уставот и така натака и така натака, ќе прокоментираме и нивно. И каже една работа, го прашуваше Гоце Михајловски за барањето на ВМРО да помене, уставните измени да се активираат, да важат малтене на самиот влез во ЕУ, односно при ратификацијата на нашето членство во сите 27 парламенти. И Османи вели, тоа беше нашето прво барање. Значи, односно, владата која што тоа застапува, министерството кое што го представува, првото барање било истото барање што сега е барање на ВМРО ДПМН. Што недостасува во таа приказна е тоа што ВМРО ДПМН, за жал, беше исклучено во тој период кога владата сама по своје преговараше со Бугарија. Јас многу пати сум го зборувал тоа, Богдан, дека во принцип недостасува единство во креирањето на државната политика во Република Македонија и тоа нас не прави послаби на меѓународна сцена. Па и внатре, не само на меѓународна. Внатре, си повлеквит. Секој дневен е коментарот на граѓаните внатре дека не постои систем, не постои држава, не постојат институции, се е сведено на непотизам, на релации и така натак. Но да се вратам на ова што ме прашат. Таа изјава на Бујар зборува дека ставот на ВМРО-ДПМН е исправен. Имено? Прва работа. Втора работа, треба се запраша господиот министер за надворешни работи, зошто за таквиот став тогаш не побарал поддршка од опозицијата? И зошто не ја инволвирал опозицијата, зошто не ја вклучил опозицијата? Во Брисел кажа цела држава сме за ова. Они ќе се обидат, по две сценарија да го водат сега процесот на уставните измени. Првото сценарио е со политички прогон, да се обидат да дојдат до некој глас во собрание кој што би оформила бројка од 80 пратеници. Јас сум уверен дека колку и да има политички прогон овој пат, нема да има такви ситуации, заради тоа што сосема сме во друго време, со други сознанија, со други информации и така натак. Тоа е првото сценарио. Иако им успее, тоа ќе биде за нив успех. Второто сценарио, ако не успеат уставните измени, да биде обвинета опозицијата дека тоа значи трошење на време и така натак. Прашањето е, кој ја прифати обврската за двотретинско гласање на уставни измени во Република Македонија? Односно, кој го ќе го донесе внатрешното вето кое што го зборуваат? Така е. Кој ја прифати таа обврска? Ја прифати владата на Република Македонија. Дали таа влада имаше обезбедено поддршка од 80 пратеници за да прифати таква обврска? Не. Ни тогаш, ни во меѓувреме. Дали владата година и еден месец го одложува процесот на уставни измени, поради тоа што, пак ќе повторам, францускиот предлог беше минатата година во јуни, така? Точно, да. Дали таа влада една година го одложува процесот на уставни измени, односно обидот за уставни измени? Да. Кој ќе ја носи одговорноста за тој период и за таа тактика и изигрување, надигрување, надмудрување? Повторно е во владата, заради тоа што опозицијата, велам и по устав и по демократски принципи на функционирање на нормални држави, има улога да ги наоѓа слабостите на политиките на владата. Да, и јас сум бил пратеник во опозиција еден мандат и сега пратениците на ВМРО-ДПМН има закони кои што и тогаш и сега опозицијата ги гласала позитивно во таа смисла. Но кога доаѓаме во ситуација кога еме исклучена опозицијата, ем прифатените обврски се надвор од здравиот разум, надвор од било какви примери на друга земја која што се приближувала кон Европската Унија, вие не можете да ја префрлите вината на онаа страна која што е рационална. Ајде, дојди, глупирај се со мене. Ако не се глупираш со мене, ти си крив. Е, извини, нема да се глупирам. Продолжи, глупирај се колку сакаш. Јас нема да застанам
до тебе во оваа работа. Зошто мислиш дека, дали мислиш и зошто, дека Османи како да се однесува како да живееме во еве минатиот век, не викам 19-ти век, еве кажеме 60-тите години на минатиот век, кога од медиуми во интернетот не постои, и медиуми имаш, еден, два телевизиски канали, еден, два весника и толку, а некако на 10 клика тука да најдам 10 изјави од Бугарија, од бугарски политичари, кои што во моментов ќе посведочат за ете моменталното расположение во Бугарија на тема Македонија, нивните ставови, гледишта, планови, малтене национална стратегија. Односно, со исклучок на последниот министр за надворешнија Бугарија, најновиот веќе не знам ни како се вика од владата Мария на... Марија Габриел. Владата на Денков... Габриел ли ја ставија? Габриел, да. Таа е за надворешни 9 месеци, па после ќе биде премиер. Е, супер. Тогаш Марија Габриел има изјава од 2020 година, дека кога беа оние вета од Бугарија, дека како, нели тоа што таа беше европски, во Брисел беше комесар, дека не гледа причина зошто Бугарија би ја менувала својата политика кон Македонија во тие услови. Но претходно и Милков, и Генчовска, и Захариева, ниту еден не се поместил ни милиметар, ни нанометар од позицијата на Бугарија, која што сите ја знаат, освен овие во владата, кои што тврдат дека беа шокирани 19-та и 20-та година кога излегува меморандумот и декларацијата од нели парламентот и владата во Бугарија. И сега Османи, ти излегува Румен Радев, председател на Бугарија, човек со највисок политички рейтинг во таа земја, се уште, и ти вика, уставните измени се почетокот, и објаснува зошто ја смениле тактиката, дека за не зборуваме, да не им објаснуваме во Брисел за Гоце Делчев и за цар Самуил, ќе зборуваме за човекови права, а под тоа се подразбира дека ваше човеково право е да учите историја каква што, нели? Ние мислиме, дека треба да учите. Но Османи сето тоа го игнорира и зборува дека... Не го игнорира. Да. Значи, Богдан, зашто станува збор? Станува збор за свесно манипулирање со јавност. Видете, сега последно од целиот овој пакет ќе ви текне. Дебатата дали Бугарија ќе има други барања во нашиот процес кон Европска унија. И сега тоа стана тема на која што даваат разно-разни политичари, изјави, министерот за надворешни работи, министерот за евроинтеграција, премиерот и така натака. Пендаровски. Пендаровски велат, не, нема да има Бугарија нови барања. Бугарија вели да нема да имаме нови барања, освен тие кои што се во рамката. И сега доаѓаме што е све што имаме во рамката. Театар на абсурдот, така? Да. И сега, а мислат дека до тука ја кажуваат работата и дека сега ние треба да го лапнеме апчето. Да, готово, е супер чим така. Нема да има уставни измени, ние по два дена станавме членка. И така фокусот се враќа на една година наназад, кога се усвојуваше рамката, имаше протести од десетици илјади луѓе секој ден. Е сега. Што има во рамката е клучното прашање, така? Во рамката го има спроведувањето на договорот за пријателство со потписот Зоран Заев и Борисов, да. 1. август 2017. Во тој договор има два члена, кои што се многу битни. Има 13, но два се најважни. Два се најбитни. Член 8, со кој што се формира историската комисија, и член 12, во кој што се формира меѓувладина комисија за следење на спроведување на договорот, кој што еднаш во годината треба да подпишува протоколи. Оние така? Протоколи кои што после стануваат дел од рамката. Во тие протоколи, кој што досега има два подпишано, едниот со подписот Димитров, другиот со подписот Османи како министри за надворешни работи, Република Македонија преземала уште десетици други обврски за архивистика, за историја, за продукција филмска, за продукција театарска, за книгоиздавателство и така. Значи, ние ќе не можеме, државата Република Македонија ќе не може да субвенционира или да поддржи театарот во Велес или театарот во Битола, да има продукција, театарска представа во која што ќе биде представен некој дел од нашата историја, онака како што Бугарија не сака. Така? Така е, да. Или, не, ќе може, ама тогаш нема ЕУ и има вето. Така, ќе има вето. Или пак ќе дојдеме во ситуација кога може би Бугарија ќе ни каже па што треба нашите театри да продуцираат како театарски представи. Или нашите продукции во смисла на серии, филмови, или нашите писатели. Односно што ќе може да биде финансирано доколку сакаме да станеме членка на Европската унија. И такви се десетици обврски во тие протоколи и во работата на историската комисија. Успат, само уведен од тие протоколи, 24 мај на две места е заведен како ден на бугарската писменост, просвета и култура. И се повеќе ќе имаме такви работи, заради тоа што ние сме прифатиле со тие протоколи и со тој договор сосема асиметрични односи
во градењето на билатералните принципи. Значи, ние самите свесно прифативме да прекршиме принцип кој што за Европската Унија до пред 5-6 години беше светост. А тоа е дека билатералните прашања, да, треба да се решаваат помеѓу државите, но никогаш не се интегрираат во процесот на интеграција на државите. Да. Ние сами прифативме тој принцип да го нарушиме. И кога ни велат дека нашите преговори ќе биле со Брисел, а не со Софија, и таа е една од тезите која што власта често ја коментира, треба да им кажеме дека да преговараме со Брисел, но во Брисел има едно тело што се вика Европски совет, и таму седи Софија, кај што одлучува 27 министри за надворешни или председатели на влади, небитно, нели? И се одлучува со консензус, а едно од тие 27 столчиња е за Софија. Значи, не одлучува фон дер Лајен, не одлучува Мишел, тие се дел од една административен политички, административно-политички пакет кој што менаџираат со дневните работи. Одлуките ги носат 27 членки на државите. Една иронија, ако, само ако дозволиш. Да. Истовремено, и Македонија и Бугарија се фалат дека ова бил европски предлог. Значи, нашите викаат, преговараме со Брисел, односно ова е, нели, европски предлог, а во Бугарија гордо кажуваат. Успеавме нашите барања да ги направиме европски. Да. И тоа е така. И тоа е тоа така. Е вистина. Тоа е така, заради тоа што сите барања на Бугарија стана европски услови за наше членство во Европската Унија. И се треба да бидеме реални. Значи, ние имаме две патеки. Едната патека е да се обидеме да ги промениме условите под кои што ќе преговараме со Европската Унија. Втората патека е да прифатиме побрза или побавна бугаризација на нашиот мајндсет, на нашето општество и така натака. Овие што велат дека уставните измени треба да се донесат и дека ние треба да ја следиме оваа патека, очигледно немаат проблем со, условно кажано, бугаризацијата на нашето општество. Имало такви луѓе низ историјата? Не само Бугарија во прашање, и Србија, и Грција, и Албанија. Самото агресивно форсирање на оваа тема од страна на двајцата најистурени членови на владата, Бујар Османи и Артан Груби, праќа многу лош сигнал кон македонците, кон нивните сограѓани. И мислам дека треба сериозно да се замислат и тие двајци, и партијата која што ја представуваат, дека политиката по која што го движат ова прашање ќе направи долгорочни проблеми во односите меѓунационални во државата, заради тоа што целосно ќе се наруши довербата дека едни на други си мислиме добро и си посакуваме добро и правиме добро. Бујар Османи вчера и дури со длабока резигнација зборуваше како бил разочаран што очигледно општеството се уште не ги совладало антиалбанските сентименти. Нема антиалбански сегменти во општество, заради тоа што никој на албанците во Република Македонија, фала му на Бога, не им забранува користат својот јазик и да го нарекуваат и да си толкуваат каков е тој јазик. Никој не им го спори нивното толкување на албанската историја дека потекнуваат од овие или од оние. Никој не им забранува користат она знаме кој што они го чувствуваат како своје. Нити во учебниците им напишал дека Скендербек е словен или македонец или србин. Или дека Хасан Приштина е турчин, иако има такви теории, така? Турција вели дека Хасан Приштина бил турчин, Србија вели дека Скендербек бил србин. Да. Значи, сето тоа им е наметнато на македонците од друга страна. Така, еве, има ситуација во која што не смее да се користи 16 кракото сонце, па луѓе се носат по судови. На месечна база ние гледаме бришење на цели лекции или пасуси од учебниците кои што се однесуваат на македонската историја, на историјата на македонскиот народ. Ние имаме проблем кога велиме македонци, тој министер и неговата партија прифатила дополнителна дефиниција дека кога кажувам јас македонец, ми објаснува он што значи тоа, така? Дека тоа е во тој размах од години во таа географска. Не, не, моја слобода е да кажам што подразбирам под терминот македонец. Ни за други идентитетски прашања кои што тој министер Бујар Османи ги прифатил на штета на македонците. И сега обвинува за... Да. Значи, тоа е фатете го крадецот, така? Вие го ја правите белата, ама викате најгласно за да не посомневаат во вас дека. Така да, мислам дека ќе дојдеме во време заради оваа агресивна политика која што ја спроведува Бујар Османи. Ќе дојдеме во време кога ќе мора овие теми да ги расклопиме и да ги да како општество ќе мора апсолутно. Заради тоа што македонците во оваа држава се чувствуваат веќе како граѓани од втор ред.
ние немаме чувство дека имам министри македонци во владата. Станува збор, не знам, за ограничување на цени на храна, што е сегмент под надлежност на Министерство за земјоделие. Не постои министер за земјоделие, гледаме министерот за економија. Ке се градело велат некаде коридори низ Македонија, го нема министерот за транспорт, за транспорт Грубије, има министерот тога, да, за политички систем, што и да значи тоа. Практично се носат одлуки во оваа држава, избор на влада, два мандати се случува со малцинска поддршка од македонците. Значи, мнозинството од македонци не дале поддршка на оваа влада. А мора да зборуваме за овие работи? Мнозинството македонци не дале поддршка за Стево Пендаровски. Ги знаеме точно како се сегментите. Мнозинството македонци не дадува поддршка за францускиот предлог. А францускиот предлог навлегува во идентитетските култури. Не постои ли одека контрабадентер опција во земја? Само еднострано мора да се задоволи. Веројатно заради тоа што таа политичка елита која што го договарала тој бадентер 2001 година и од ВМРО и од СДСМ немала воопшто во сон представа дека ќе има влада која што ќе се однесува толку пасивно, субмисивно, бахато, незаинтересирано спрема македонските национални прашања. Значи, многу е некоректно од министер за надворешни работи, кој што подпишал една страна изјава за македонскиот јазик, каде што го решет и партал го прави македонскиот јазик по дефиниција. Ниту еден професор лингвист во Република Македонија не го поддржа тоа што он го подпише како една страна. Имаше еден, но тој еден да, е добро. Член на централен одбор на СДСМ, цела фамилија му е во СДСМ, браќа, внуци, синови и така натака. И така натака. Да не го спомнуваме по име, да не се сватиме погрешно. И сега тој министер зборува за антиалбанството. Не да зборува, викаше, прашајте ги моите соработници, може би Бујар ја гледа емисија, па нека чуе. Викаше, прашајте ги моите соработници, како јас ја бранам Македонија, крварам, ги бранам ставовите, а вака ми се враќа со антиалбанство. Пришто антиалбанство за него е дека Ислам Абази бил на тапет, бидејќи го водело обвинителството и не сме можеле ние да прифатиме идеја дека... Не верувам дека Ислам Абази е на тапет заради тоа што е албанец. Нити Батала Џафери дека е на некој гаш на тапет, бидејќи бил безобразен. Тука е на тапет заради начинот на кој што е избран. Видете сега, значи, кога одам на Забар, барам искусен Забар. Кога барам мајстор за мојата кола, барам искусен. Да, не прашуваш кој што е под националност. Сега, да. Кога бираме јавен обвинител, треба да избереме некој искусен. Така, пошто јавен обвинител на Република Македонија за организиран криминал е малце посериозна обврска од колку забарот на Илија Димовски или механичарот што му ја поправа колата. Да, но тој тука се бранеше самите обвинители го избрале. 5 години стаж. Да, ама знаеме како ги обвинија, знаеме кај биле штабовите и за едниот кандидат и за другиот кандидат. Не е можно. Да, сега, они ако имаат меѓу внатре во владата, па пола една партија се поделила за едниот кандидат, па... Ке зборувам и за судството, уште малку, те молам за односите меѓу... Значи, јас Бујар Османи го познавам лично. Тој бил сериозен член на владата на режимот која што обвинува за заробена држава и така натак. Бил на посериозни позиции од колку што сум бил јас. Ме работеле заедно на многу прашања. Се срдно верувам дека има гласано и за Скопје 2014 и за сите закони кои што владата ги предлагала во собранија, често доаѓал и во собранија да ги брани владините политики на владата на ВМРО ДПМН. Го познавам лично, вело. Знам дека има капацитет како човек. Нема дилема околу тоа. Лично немам никаква забелешка. И затоа ме вади некогаш во нервоза неговиот однос на подценување на интелектот спрема другите. Значи, оваа влада спроведува политика која што ги загрозува базичните национални интереси на македонскиот народ. Води политика која што ги загрозува основните човекови права на самоидентификација по национална основа на македонскиот народ, односно на македонците, моите лично. За жал, Бујар Османи е еден од експонентите на таквата политика. Не можеме да живееме во балонот наречен желба, дека нашата иднина наеднаш ќе се промени, ние утре ќе станеме членка на Европска Унија, заради тоа што до сега 10 пати, дури по социјални мрежи се многу интересни, кои ќе извадат изјави од Хавиер Солана, далечната 97-99, дека порано, само што не сме, ја верувам дека има публика која што не ни знае кој е Хавиер Солана, заради
годините точно, во... Точно, така, точно. Па кога тој бил активен... Ние сме биле деца кога... Да, денес, имаме, денес имаме гласачи кои што се родени 2005 година. Кои што се родени после 2005. Хавиер Солана да, да доаѓал во Македонија. 2005 година. Така. Може би така. Бранко Црвенковски не, така не да, го памтат луѓе. Така да, мојот совет и до Бујар Османи и до неговата политичка партија кога треба да го намалат, да ја намалат оваа агресивност кон ваквите прашања и треба да дозволат македонското општество да изнедри сосема друг принцип на решавање на овие проблеми заради тоа што ваквата агресивност и ваквата кооперативност на Бујар Османи со Софија создава многу дилеми и создава многу прашања за довербата по меѓуетнички основи во Република Македонија. Изјавите што ги дава може би се за од себични причини, односно од партиски тесногради причини, не се тоа државнички, во смисло да триењето со ВМРО им одговара, бидејќи така тие можат во очи на дел од албанската гласачка популација да го дигаат редингот, иако не знам, во случај не ми делува дека е така. Да, тоа би било така доколку они спроведуваат политика која што од интерес на албанците во Република Македонија. Мислам дека веќе никој не верува во таа митологија дека туи нешто посебно. Добра, ама тие го обландира тоа во европската иднина која што нели е епитом за мед млеко благосостојба. Дуи е 20 години власт во Република Македонија. Ајде еве еден апел до ДУИ да направи статистика, да ги извади податоците од школство, например. Колку ученици учеле во Боговиње пред 20 години кога они дошле на власт, колку учат денеска. Колку луѓе учеле во Непроштено, колку денеска. Колку во Теарци учеле луѓе, основно образование, колку денеска. Колку во Велешта се запишувале, одлична поента, се запишувале прво оделенци пред 20 години кога ДУИ дојде на власт, колку е сега. Ако кажам дека тоа таа бројка е десеткувана, не знам дали граѓаните ќе ми веруваат. Но има села албански во Република Македонија кои што пред 20 години запишувале и по 100 и по 200 ученици во прво одделение, кои што сега не може да оформат ниту една паралелка. Ако ДУИ водела успешна политика и се грижала за албанците, немало тоа да се случи. Вие, ве молам, не знам колку пари владата на Република Македонија у последните 20 години и оваа, веројатно и предходната, префрлала на општина Тетово за да се изгради меретниот водовод во Тетово, каде што дуј долго време имаше градоначал. Да, тарифи беше. Зошто не е направен тој водовод во Тетово? Ама не, или така, само да влезе, само бугарите во уставот и сега се направи. Во Веле се направи. Се направи хидросистем, се направи брана Лисиче, се направи цевковод, се реши проблемот со водоснабдување. На тема на прашањето зошто најскандалозната изјава од Османи не е од вчерашното интервју според мене, туку е од 5-6 дена претходно. Што човекот, министерот за сега за надворешни работи претходно беше за евроинтеграција, пред години бил за нешто друго и така натака. Рече дека губел надеж дека може сами да ги подобриме работите, вика зборуваше конкретно за правосудството, вели ги имаме најдобрите закони со Академијата за суди, обвинители и така натака и така натака. И сепак, ете, не може нешто да мине без скандали. Повторно правејки се, вевчанци би кажале како маската на карневалот Глупи август, бидејќи прво министер во влада да каже дека губи надеж, дека може да ги оправат работите и дека да, треба... Значи дека во моментот си поднесува оставка. Минимум тој. Првиот импулс кој на нек, секој нормален човек би му дошло. Значи, господине Бујар Османи, ако немаш надеж дека ова може да се подобри, тргни се... Ако губиш надеж, изгуби се од место тука што си, пушти некој друг. Тргни се од тука, пушти некој кој што има надеж. Пак ќе рече, правењето на удреност или подигрување со интелектот на граѓаните е најопасното нешто што го прави оваа влада долго време. Понапред може би им успевало кога беа во залет, во занес и така натака. Сега веќе малце така подпросечно е да се надеваат дека на таков начин ќе успеваат да се. Не може нонстоп да лажат на значи, истата фора. Бујар Османи е член на влада, често е присутен во просториите на владата на Република Македонија, треба да знае дека, за жал, голем дел од обвинителните акти за политички прогон се координирани од таа зграда каде што он често оди. Дел од пресудите во правосудниот систем се носат во таа зграда, не во зградите кај што треба да се носат во основниот суд, апелациониот суд и така натака.
Ако не знае, има проблем. А ако знае, има повторно проблем. Тоа го знаат сите во оваа држава. Го знаат и амбасадите во оваа држава, да не се лажеме. Па да, дури... И сега, знаеш, и јавноста да чудно изгледа кога се гледа тоа да министерот за надворешни работи не вели не знаеме каде е проблемот. Така. Како Стево Пендаровски кога е аналитичар на место председател. Ма Стево Пендаровски предложил неколку членови во советот, судскиот совет на Република Македонија и после го критикува тој судски совет. Да. Разбирате? Завеста Дамева кажа дека морал да консултира СДС и ДУИ да му дадат предлог, така некако веќе. Тој рече да го одобрат, односно за сум сигурен дека ќе има логика, ќе помине, мора да го дал тој предлог. Не би тие му го дали. Па било во право на СДС, Завеста Дамева се. Да. Ама не може после, ама не може после да го критикува судскиот совет. Сустево може се, сустево може се. Не може владата да го критикува судскиот совет заради тоа што неколку членови во тој судски совет па ги бира собранието, односно владиното мнозинство. Пратениците на СДС и на ДУИ ги бирале, не ги бирал друг. Така? Доаѓаме до ситуација кај што Ковачевски и Маричич, значи овај првиот преговарач со Европска Унија или што и да е, не знам, во скрининг процесот, и премиерот на земјата, се малте нерадосни, односно одобрувале, охрабрувале тоа што ЕУ ќе прати специјални наместници, комисија некаква да го цени судскиот совет, работата на судскиот совет. Малте не ти ги предаваш ингеренциите, викаш. Забораваме една работа. До промената на власта во Република Македонија, оценките до промената на власта и шарената револуција, некаде докај 2014 година, оценките на Европската Унија во годишните извештаи беа дека Македонија е спремна во сите сегменти, проблемот беше името. Се смени власта, која што за себе сака да вели дека е европска, проевропска и така натаму, дека ги отвори патеките кон Европа. Падна режимот со Пенкало, така, го смени, да. Сега готово, тргнавме на пат. Во меѓувреме, од кога тие дојдоа на власт, уште 10 други проблеми во државата, институционални се создадоа. Институционални. Во време на, условно кажано, режимот немаше оценска мисија за работата на судскиот совет. Немаше министер на Австрија кој што пишуваше еднаш неделно писмо заради загрозени бизнес интереси на австријски компанији во Македонија. Те молам уште две изјави на Османи да прокоментираме за да ја затвориме таа тема. Првата е, се пофали дека наше барање било бугарите да влезат во уставот, како и ги повторно тоа го кажа, обидувајќи се веројатно да направи пак некој спин скандал, во смисол високи представници го чуло некаде во ВМРО, и дека Македонија тоа го барала, па Борисов некел се опирал, и одеднаш ние излега го надитривме Румен Радев, бидејќи нашето барање, Бујар Османи што велиме... Стана барање на Румен Радев. Стана клучно и единствено барање на Румен Радев, човекот кој што вака во камера ќе те гледа и ќе ти рече ти не постоиш до 45-та година. Каде е со оваа логика? Просто не јас знаеш дека на дневно ниво следам и бугарски медиуми кога ќе слушнам ваква изјава. Веројатно имам проблем бидејќи се обидувам со логика да си објаснам. Две компоненти. За едната сум зборал, за другата мислам дека првпат ќе ја кажам. Првата компонента е дека не може јас да бидам среќен кога министер за надворешни работи или министер за евроинтеграција на телевизија вели, ние конечно ќе направиме дистинкција помеѓу македонците и бугарите. Не ми треба политичка одлука за да направиме дистинкција помеѓу македонците и бугарите, заради тоа што Бугарија токму тоа го вели, дека со политичка одлука е направена дистинкција помеѓу македонците и бугарите. Тоа е првата работа, но сум ја коментирал. Втората работа, која што никој досега воопшто ја нема спомнато во оваа држава, во оваа дебата, е прашањето дали со промена на уставот и со промена на со аманманите кои што ќе ги предложи на владата ќе се тангира и членот каде што е комитетот за односи меѓу заедниците во собранието на Република Македонија. Комитетот за односи меѓу заедниците во собранието клучна улога му е да одлучува кога има спор дали ќе се применува бадинтер или нема да се применува бадинтер за закони кои што треба да се гласаат или не треба да се гласаат во собранието и да решава за работи кои што се однесуваат на меѓуетничките односи. Комитетот за односи меѓу заедниците има 7 члена македонци, и така вели уста, тоа е уставна регулација, не е законска. 7 члена македонци, 7 члена албанци и 5 члена од помалите етнички заедници,
Турци, власи, Срби, Роми, и едни заборев. Бошњаци. Бошњаци. И тоа е дефиниран со однос на одлучување во едно клучно тело, може би едно од најклучните тела во собранието, дефинирано сустав. Но што е битно? Битно е дека тој со однос на политички баланс во односите меѓу заедниците во Република Македонија е дефиниран и со Охридскиот рамковен договор. Прашањето е дали новите етнички заедници, кои што ќе бидат спомнати во преамбулата, Бугари, Црногорци, Хрвати, Евреи и така натака, дали ќе бидат спомнати и како задолжителни членови во Комитетот за односи меѓу заедниците. Да предпоставиме дека ќе бидат, каде е проблемот тука сега, кој ќе губи места, кој ќе добива или дали ќе се наруши прошири? Балансот воспоставен и договорен со Охридскиот рамковен договор. Мислиш дека е возможно македонци да останат 7? Да. А мислам дека тоа ќе биде да се 12. Да, мислам дека тоа ќе биде одлуката финална. Мислам дека тоа ќе биде. Тоа што може да произведе во иднина какви правни последици, мислам какви ситуации, не последици. На пример да се гласа некој закон, комитетот за односи меѓу заедниците може да донесе одлука некој закон дека мора да се гласа со Бадинтера, да не е тоа така. Или обратно може да донесе одлука дека некој закон не треба да се гласа со Бадинтер, а да треба да се гласа со Бадинтер и да направи сериозна дисторзија во мислиш дека односите е возможно во собранието. Но пак ќе велам, со односот во тој комитет за односи меѓу заедниците е направен со Охридски рамковен договор. Дали ова значи промена на Охридски рамковен договор? Во моментов мислам дека дуи на се спремни за да поминат уставните измени, така да може би се сложили нова. И тоа е друго прашање зашто е тоа така. Ама ајде една тема да адресираме кратко. И на едно претходно интервју гледав каде што така домакинот жолчно зборуваше за договорот Фронтекс и како тоа го заштитило македонскиот јазик. Јас мислам тука многу пати сум го коментирал тоа, но твоето гледиште, дали со договорот Фронтекс ние имаме некаков заштитен чист, каков и да е македонски јазик? Нема зошто коста. Бугарија според тебе не реагираше на... Зошто го дозволила Фронтекс таков како Сради тоа што во преговарачката рамка, така наречениот француски предлог, во таа папка има еден лист, хартија, кој што е еднострана изјава на Република Бугарија за македонскиот јазик. Каде што вели дека македонскиот јазик е производ од различни еден од шесте диалекти на бугарскиот јазик, настанал 44-та и така натака и така натака, практично непризнавање, односно дефинирање на македонскиот јазик како диалект на бугарскиот јазик, односно настанал како диалект на бугарскиот јазик. И секогаш кога Бугарија ќе потпише некаков договор помеѓу Европската унија и Македонија или ќе гласа за некаков договор кај што ќе стои одредница македонски јазик, ќе важи таа вложена дадена изјава на Бугарија, значи тоа дека под зборот македонски јазик они подразбираат диалект на бугарскиот јазик. Фасцинација да со тој договор од Фронтекс е неразбирлива, тоа е само PR алатка, заради тоа што Македонија претходно на македонски јазик потпишала во најмала рака ете првиот акт кој што ги воспостави односите за наше приближување кон Европската унија е оној договор за асоциација и стабилизација. Тогаш министер беше покојниот Слободан Чашуле, мислам, Ана Линд исто, нели, после доживеа некој атентат. Да. 2000-та година беше тоа. Тогаш тој договор е на македонски јазик. Тој договор е гласан со ратификација во Собранието на Република Македонија. Собранието морало да го ратификува на македонски јазик. Ме разбират? Фасцинацијата дека еве ние добивме договор некаков со Европската унија е само PR покривање на проблемите кои што допрва ќе ги имаме. Или ти си вистинскиот човек за ова да следното прашање да се обидеме да го објасниме, а да е најсватливо за сите. Дали луѓето кои што во последниве 6-7 години владеат и кои што потпишале договори што се на огромна штета на македонскиот народ пред се, сметаат дека сме неписмени, дека не разбираме, дека немаме контакт со мозокот, дека не ни функционираат центрите за логицирање во мозок и при тоа не гледаме дека истиот театар со Грција се случува и со Бугарија. Односно, Заев се палеше го заштитил македонци. Грција ти вика, да, вие сте македонци.
И ќе ти ставам тука една коса црта и ќе кажам од кој правен субјект потекнуваш. Каков македонеци? Граѓани на Република С Македонија. А во договорот и ќе ти ставам и географска и временска детерминанта, што значи кога ти мислиш дека си македонец. И сега ние можеме да кажеме Грција призна македонци. Коса црта, кои што во 7-миот век дошле од зад Карпатите. Богдан, ти си заборавил една изјава писмена упатена до Грција од наша страна, во која што нашето Министерство за надворешни работи објаснува дека под терминот националити се подразбира државјанство, а не етничка припадност. Дури и ти премногу да, кредити си. Им даваш на луѓето. Но со Бугарија е слична ситуација. Бугарија самата ја кажува незината тактика и ние овдека незината тактика, бугарската тактика презентираме како победа. Бидејќи тие викаат, постојат македонци и постои македонски јазик. Но, од 45-та година навак. Ние овој вториот дел за пирката ја заборавме. Бугарија заборава, Димитров ја заборава. Грците го велат истото. Но кај ни временските Точно. Одредници се различни и кај грците има и географска да, граница. Да, до межитлија дошле Словените и после надолу Гоце Делчев е бугар поново. Овај грк постаро до сега. Јас да. Сум се шалел, но наистина, ако дословно се спроведува преспанскиот договор, Гоце Делчев е дел од Елинското... И Крстени Ширков, и Васил Чакаларов, не, Жензифов е Велешанец. Аха. Жензифов е Велешанец. Пардон, пардон. А Велешани што си? Иле, има ли чаре да им пројде оваа лажга уште еден последен пат? Видете, за жал, нашава историја е... полна со предавства? Таква, но и полна со негирања. Ние немаме мирен период во обстојување како нација, како народ. Се уште се градиме, се уште созреваме. Да, но проблем е што сами создаваме плодно тло за странските пропаганди. Ајде ќе те вратам на една тема која што беше пред десетина години многу актуелна, така наречената антиквизација. Mm-hmm. И ние тука 10 години се расправаме дали сме антички или словенски македонци, дали имало антиквизација или немало антиквизација и така натака и така натака. Тоа мислам дека беше политички продукт во кујната на СДСМ, не би сакал да покажувам со прст со имиња, но имам и дефинирано свое согледување кои неколку од тие луѓе, кои беа неколку луѓе кои што го наметнаа тој термин на антиквизација во Република Македонија. Да, му даде пеоративно значење. Така дека ние наводно измислуваме нешто така, што не сме. И создадоа целосен еден анимозитет кај една политичка елита на левицата во Република Македонија на се што е поврзано со наследството македонското античко. Блиц прашање, ако си ти грчки политичар, дали би се обидел во Македонија да натераш некој да измисли таков термин и да го критикува, антиквизација? Веројатно да. Но, забораваме, или сме заборавиле, или тие не прочитале, дека се до доаѓање на бугарската екзархија во Република Македонија, на територија на Република Добро. Македонија, нема автор, нема востание, македонско, разловечко и така натака, дури и еден период од кога доаѓа бугарската екзархија, Пулевски, Шахов, Шапкарев и така натака, една плејада од преродбеници од 19 век, кои што апсолутно не застануваат зад континуитетот на културолошката поврзаност на луѓето кои што живеат на оваа територија. Нема историски напис, песна, текст во кој што не се споменува Александар Македонски, Филип Македонски, така натака и војските. Браќа Миладиновци браќа Миладиновци, Прличев, Конјаницата, коментира... нели кое племе било Конјаницата, кое племе било Фалангата и така натака. И тоа ние го имаме во нашиот бит, го имаме во нашите песни, го имаме во нашите традиции, го имаме во најбитните наши преродбеници, го имаме во уставот на Кресненско-Разловечко востание. Никола Карев има интервју. Никола Карев има интервју, Даме Груев има интервју, Парсов има текстови, еден Андон Димитров, третот основачите на ВМРО има исто јасни одредници и сегментација. Сите стијантиквизатори. Е, сега, прашањето е дали ние, дали оваа држава се антиквизирала во минатото, или се деантиквизирала во минатите 100 години, кога на периоди била под српско и под бугарско
влијание. И ние сами си создадовме плодна почва да сами си се напаѓавме себе си, да бидеме предмет на многу полесно, условно кажано, политичко освојување од грчката или од бугарската позиција. Ние треба да создадеме еден наратив кој што ќе биде обединувачки за нас, како македонци, без разлика дали припаѓаме на една, друга, трета партија или не припаѓаме на некого. Мораме да имаме заеднички наратив, настрана на сите овие омрази кои што се создадоа, прогони и така натака. Мора да создадеме наратив зад кој што ќе стоиме. Јас не сум спремен, например, да прифатам било каква заедничка работа во политика, во обштествени дејности, во наука или било што, со човек кој што не е спремен да каже најмалку, најмалку, макар и гласал, макар и поддржувал, да каже најмалку дека преспа е неправ. Тоа е минимумот кој што таа политичка елита од левицата треба да го разбере и да го свати. Или може не само од елитата, и од ДУИ, и од другите албански партии. Или може би лидерот на Солуција, новото што и дае Никола Димитров. Преспа е неправда, точка. Така е. Значи, тоа е основниот, основната позиција од која што тргаме. Македонскиот народ има историско, културолошко право на континуитет. Значи, си имаме декларација во Собранијето на Република Македонија, која што беше напишена од МАНУ, од МПЦ и од Универзитетот Св. Кирил и Методи. Презачудени сега за ова што се случува во односите со Бугарија, а како општество, дел, не викам половина, дел од општеството, немал дел, 600.000 излегле на референдумот, еве 200.000 нека се наполнети кутии, 4 секунди гласање, пак некои 400.000 луѓе овдека отишле и заокружиле таму, дека според нив, или дошле од зад Карпатите, или и при доаѓајки тука го избришале теренот, никој овде не живеел, не постоел. Дури, Богдан, да не навлегуваме во, значи, историографијата, историографијата објаснат работите. Допрва ќе ги отвора тие теми. Има теоретичари кои што го мислат едното, теоретичари кои што го мислат другот. Јас ќе ти направам компарација. Дали албанците денеска се повикуваат на континуитет на илирите? Да. Дали грците се повикуваат на континуитет на хајците и елените? Да. Дали бугарите се повикуваат на континуитет на траките? Да. Дали србите се повикуваат на континуитет на трибалите? Да. Да. Зошто сите тие кои што не го носат името на народите кои што живееле на нивните територии имаат право да се повикуваат на континуитетот? Че албанците не се викаат илири, но имаат право да се повикуваат на континуитетот со илирите. Зошто само македонците да немаат право да се повикуваат на континуитетот на македонците? Чие име до ден денес како? Тоа е прашањето, тоа е едно прашање. Дури и да сме дојдени ние албанците од Кавказ, ние од Закарпатите, србите од Полска, не знам. Историјата ја враќаме значи, дека што ни одговара. Не сакам да никого да го навредам нити да ме разбере погрешно. Ако бугарите можат да се повикуваат на културното наследство на траките, а грците на хајците, извинете, ама нити името не им го носите, така? Ние бар го носиме името. И тоа име, не сме седнале ние 10 луѓе во 1903 или во 1904 се договориме дека од денеска ќе се викаме македонци. Не, го имаме во 19 век, во 18 век, во 17 век. Впрочем, тука во оваа емисија со професорот Светозареш, Бранислав, вие во детали сте навлегле како ни се обраќал Виенскиот двор, како ни се обраќал Ватикан, какви Лондон, книги беле пишу. Така да, Москва. Извинете, не, ние мораме да сватиме дека како држава или како народ мора да имаме еден заеднички наратив, мора да имаме една заедничка позиција и секој кој што ќе се обиде да излезе надвор од таа една позиција треба да биде покажан со прст како срамен човек, како срамна појава и да од тука натака и да ги градиме позициите. Ке имаме предизвици во иднина, нема ова да заврши со овој обид за уставни измени, ќе биде и понатака, но се надевам дека помудри луѓе ќе ја водат оваа држава. Кога спомна веќе историја и историја што се збрувала во оваа емисија, ево последно прашање на оваа тема, бидејќи познаваш историја, се надевам ќе е последно прашање, веројатно нема да е, но добро. Каков е односот на Бугарија и Грција во однос на еве истиве теми кои што замерките на Грција кон Бугарија или Бугарија кон Грција, кои што би си ги имале. Например, дали Бугарија бара од Грција не, да признае не, бугарско малцинство, не, да го внесе не, во устав, не, да ги признае неговите права? Не, не.
Апсолутно, тоа е забраната тема заради тоа што учебниците ја ги промени. Не, ништо, тоа заради тоа што Бугарија и Грција си ги имаат дефинирано своите односи уште пред 100 години и постојат тие договори. Нејски договор, Букурешки договор, се отцртуваат границите, се потврдуваат, па потоа тоа е дел од Версајските процеси. Значи, Бугарија и Грција си ги имаат дефинирано своите односи. На тема Македонија, ти имаат една заедничка позиција. А таа заедничка позиција е дека македонци, по начинот на кој што македонците чувствуваат дека постојат како засебен народ без историјата и континуитетот, тие не прифаќаат. Би ги не им одговара во нивната национална приказна. Така, да. Е, знаете зашто е тоа... Државите тука кога се создавале, се обидувале да заграбат што е можно поголема митологија. Тие така, први да. Што настанале, први заграбале особено најмногу. Грција кога се така, формира и измислува како колевка сега, на цивилизацијата. Сега, во еден момент, дел од луѓето за кои што они сакале да проектираат, Мегали, Идеја, не знам, Голема Бугарија, Сан Стефанска, Стара Србија и така натака, и Голема Албанија, чи во проекцијата еден дел од тие луѓе со своите митови од својата територија велат не извинете, ние не се чувствуваме исто како луѓето од Лариса. Неаме песни за Лариса, ние не пееме песни за Лариса, неаме песни за Видин и за Габрово, така. Раковски ние непознат нас, така Каподистријас ние непознат нас, ние го така неаме во митологија и така натака, нити Караджорджевич, нити точно. Обренович и така натака, точно. Го немаме. Нити во приказните бабите ни го раскажувале, нити во песните сме го пееле, нити тоа било пренесувано како кажана историја. Има Александар Филип Самуил Кралје Марко. Така, тоа е делот на што не карактеризира. Е, сега, во таа конотација, меѓусебните односи на Бугарија и на Грција се дефинирани со старите договори од 20-тите години на минатиот век, па и порано, и подоцна, посебно со размената на население. А политичката позиција по однос на македонското национално прашање е иста и на едните и на другите. Од познати причини, заради постојањето на огромни заедници на луѓе и во Грција и во Бугарија, кои што за себе велат македонци, иако нели историјата и времето ги натерала да под терминот македонци во еден момент да прават еквиваленција едните со Бугарија, едните со Грција. Е, се тука има една специфична ситуација, ако во Бугарија малку полесно одела асимилацијата поради блискоста на двата јазици, во Грција не било така, напротив, грчката политика била поразлична кон македонското население. И денес се случува еден феномен на моје... Јас пред 15-20 години, кога како... Ма повеќе, 97-8 година, кога прв пат свесно сум бил во Грција, после ембаргото и така натака, не зборувам предходно како бебе, не се важи. Мислев дека кога... На второто одење, кога бабичката пред воден не беше таму, изборуваше македонски, аз бе во одушевен, кога низината внука наредната година ги продаваше тие преубави праски и кајси, не знаеше македонски и реков готово, толку. Но не било така, бидејќи затоа зашто е важна културата, зашто е важен фолклорот, песната. Битот. Битот, точно така. Бидејќи, ова е, посебно овај период, еве, 7. јули е денеска, во овај период ти сосема добро знаеш, на колку места во Грција секој викенд се оди на Оро? Панаѓур, по Оро. Панаѓур. Да. А веројатно секој викенд има бар на 7-8 места. Значи, председателот на Виножито спомна еден податок, Павле Васкопулос на некој медиум, дека во повеќе од 500 села се зборува на македонски и дека во повеќе од 200 села веќе се пее на македонски. На јавни собири. Но, да, веќе тоа станува интересно за најфасцинантно младите. Па јас сум прашувал зашто е тоа така. Младите играат, младите пеат на македонски јазик. Јазикот не знаат да го зборуваат, но ги пеат песните. Песните така. Песните ти гарантирам дека подобро ги знаат од тебе. Верувам. Сум прашувал зашто е тоа така и сум прашувал постари луѓе таму зашто е тоа така. Ми велат младите не го памтат лошото. Аха. Не памтат кога се тоа беше. Нема емоција на страв. Сечење јазик, тропање по врати, така, ако зборуваш македонски. Интернетот си го прави своето. Значи има и предности, има и слабости. Но една од предностите е таа глобализација, отварање. Значи сега млад човек од Костур, од Воден, може во секој момент да искуца на интернет и да најде текстови на македонски, музика на македонски.
многу од нив, јас сум запознал млади луѓе од, од Егејска Македонија кои што сами ја учат кирилицата. Што во Грција не се употребува кирилица, така се употребува грчкото писмо и латинското писмо. Сами ја учат кирилицата, сами го учат јазикот. Дури сум запознал млади луѓе чии што родители не го знаат македонскиот јазик, но они седнале да го научат македонскиот. И секој ден, секој викенд и лјадници луѓе. Е сега, што е специфично и што треба да го знаат, да? Бугарската политика после Ѓорги Димитров, значи со после тргањето на Ѓорги Димитров, е инкорпорација на македонскиот културолошки свет во бугарскиот, односно се што е македонско и бугарско, по принципот на географска припадност. Особено 58 година Тодор Живков носи и одредени ден одлуки, да. И тоа е до ден и историја и фолклори. И, прочем и во резолуцијата, декларацијата на бугарското собрание тоа стои. Да. Значи инкорпорација и ти немаш проблем во Бугарија ако си бугарски граѓанин да кажеш македонец. Да, бидејќи се подразбира дека ти си бугарин. Подразбира дека ти си бугарин и не само дека си бугарин, туку бугарската историографија, општество, држава, државни служби го има направено не само што си бугарин, ти си од најјаките бугари. Од најдобрите бугари. Така. Дали токму затоа тие секоја песна и нова песна да направиме ја преработуваат така, за да остане и трак, нели така, цело време да така, се има свој антипот така, таа. Зошто? Заради тоа што денеска во Бугарија никој не ја знае точната бројка, но по било каква проценка, најмалце 1,5 милиони до 2 милиони луѓе се попотекло од Македонија. Од Вардар или од Егеј? Така е. Повеќето се од Егејска Македонија. Грција до 88 година спроведуваше сосема спротивна политика на ова што Бугарија го правеше. Грција спроведуваше политика на забрана. Забрана на зборот Македонија, македонци, македонско, песна, јазик, збор. До ден денеска постарите во Грција, кога нашки зборат на македонски, велат нашки, ами ја држат... Аха, раката на, на уста. Така, така. До ден денеска. Рефлекс, да. До ден денеска. Што се случува? Грција менува целосно политиката. Кога намирисува дека Југославија ќе се распадне. И после нашето подпишување на Преспански договор, таков каков што е, со кој што прифативме сепарација на македонскиот идентитет на два засебни идентитети. Прифативме приказната, да. Што се случува во Грција? Вие сега на, на грчката телевизија ерата 1 или посебно на грчката телевизија ерата 3, која што е канал државен, но е сместен во Солун. Аха, значи, емитува добро од Солун, најмногу работи со... Повлијање најмногу на Солун. Во Солун е сместен ерата 3, најмногу емитува програма за Северна Грција, условно кажано, или ние, ако сакаме, можеме да употребиме Егејска Македонија. Можете да видите документарци за Македонија, за Западна Македонија, има географски регион, политички регион, Дитики Македонија, што значи Западна Македонија, Кентрики Македонија, што значи Централна Македонија, македонска музика, македонско оро, Ибраимодза, Ибраимодза, македонско оро пустено, пуштено, македонско оро малесевско и напишено со грчки. Но тоа не значи дека они признаваат или прифаќаат дека тоа е македонско во смисла на кое што ние ги разбираме да идентитетските карактеристики, туку тоа е од територијата на РС Македонија. Не, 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 не. Тоа е македонско оро, но македонското оро е дел од елинскиот културен свет. Тоа, да, тоа. И они ја движат патеката по која што Бугарија досега одела, ние не ја гледаме, не ја коментираме, не се спротивставуваме, за жал, сме несериозна држава. Практично во Грција се создава македонски идентитет, но грчката држава тој македонски идентитет го води кон дефинирање дека да, ти си македонец, но тоа значи дека си од најаките грци. Добро, утре во Бугар... значи, утре шо ке сме ние, најаките бугари или најаките грци? Не, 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 не. Ако вака продолжат... Ако се пред нас во ЕУ, тогаш ке е забава. Ако вака продолжат односите на Балканот и во следните 30-50 години, ние по 30-50 години ќе имаме три различни македонски идентитети. Може да и 4 или може да и Албанија пред нас ќе влезе во ЕУ, па ќе имаме некое реобмислување и на тој дел од приказната. Ќе ни треба малце повеќе креативност. Да, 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 нема да влезе Албанија. Значи и тоа ако сакаш ќе го искоментираме. Да, мислам дека кај Бујар Османи вчера се ви нема никој да дозволи во Европска унија декаплинг на Македонија и Албанија. Тоа е плашење на ние ги чекавме неколку години Албанија, пошто беа институционално неспремни, нема сега да се дозволи... Знаеш дека Бугарија се бори за да не раздвоја? Да, да, да. Заради тоа што отворените прашања во Македонија, нив во нивниот светоглед на создавање на една голема бугарска
Односно една голема бугарска нација која што ќе е во две држави. Значи, нели Австрија, Германија, како Кипар, Грција, Кипар и така, Грција, така, да. Србија и Република Српска, тие се со новите. Албанија и Косово. Да. Ние да го довршам претходното, да, ние за 30 години ќе имаме, ќе може да ни се случи, а и денеска веќе ги има тие форми да седна тројца луѓе во Брисел, едниот да е министер за надворешни работи на Бугарија и да се ика Марија, да е по потекло од Неврокоп. Да, да. Марија е по потекло од Неврокоп и да каже дека е бугарка и македонка во исто време и така тоа да го чувствува. Да имаме некој министер од грчка влада. Јас сум запознал пратеници од Грција кои што со мене зборувале на истиот јазик. Сакаш ли да раскажеш таа приказна? Па нема потреба сега за сега. Јас сум запознал пратеници од грчкиот парламент. Пратеници од парламент. Пратеници од парламентот со кои што зборуваат како јас што зборувам. Да, на овој јазик. Не знам како се вика овој јазик. Наски. Не знам како. Кога доаѓа трето вика well Mr. Димовски. И може да ни се случи нели во Брисел да седат тројца луѓе, еден од Битола, од Велес, од Штип, небитно, еден од Софија, друг од Солон или од Кожани и сите тројца да да се македонци, но сето тоа да е различно едно од друго. Ние што ќе сме вардарци? Не, на крај Македонија ќе се сведе на планот Швајцарија на Балканите, односно територија. Веќе не ни спорат дека сме македонци, но под услов ние да прифатиме дека тоа е политички термин, дека не е политички термин кој што не е, кој што нема самобитност, кој што нема етнокултуролошки разлики. Но луѓето со кои што ти можеби би ги видел доколку би одел во Егејска Македонија, не мислат дека се претпоставувам бугари и не мислат дека се по однос на односот на македонците кон Бугарија, Егејска Македонија е најдобар пример. Зошто? Заради тоа што тврдењата на Бугарија се дека на српското влијание не прави македонци. Да. Тито ги измисли македонците. Тито ги измисли. Еге никогаш не бил во Југославија. Тито ги измисли македонците, коминтерната и така натака. Добро. Егејска Македонија никогаш не била, не само во Титова Југославија, не била никогаш под влијание на Србија 7-8 века, 10 да. Цар Душан. Да. Добро. Волкашини Углеш. Последно некако српско влијание на таа територија, но во Егејска Македонија, значи Егејска Македонија не била дел од тој српски свет во последните 200 години, никогаш, има јасно диференцирана граница со што е македонец, што е бугари. По-јасно од колку тук. Тука и ќе видите по некој од Велес, од Штип, од Битола, нели, наеднош се буди едно утро. Да, чита, не спие, па станува, се буди. Така, да, станува бугарин, само таму нема да го најдете тоа. Но по однос на... Да, разбрав, по однос на Грција, по однос на Грција, да. Не им е чудно да кажат дека да. Измешани се... Живеат во таа држава така, се, сосем разбирливо. Јас имам еден пријател, исто така, кој што за себе вели дека е македонец, но не подразбира тоа што јас сум. Он вели дека мисли е грк. Добро, мисли дека е антички македонец, така, да, дека е македонец тука да, од антиката. Да. А ти, кој ти е крив што си потпишал потекну, пар договори? Не го спомнувам селото, потекнува од едно село кое што до ден денеска име, кое што на грчки ништо не значи, а на македонски многу убаво си го опишува местото кај се наоѓа, ме разбираш? И тоа со топонимите и промената на имијата во Еге исто е ен парадокс. Ако не постоја македонци, зошто топонимите се... Поинтересно се топонимите во Тесалија. Mm-hmm, да, значи, си... во Македонија, односно географскиот термин Македонија, се променети големите топоними, микротопонимијата не е променета. Се уште Ритчето има македонско име, Рекичката, Ливадите, Задлите и така натака, имаат словенски македонски топоними, микротопонимијата. Во Тесалија, што е јужно од Олимп, до Волос, отприлика тој дел, како да ви кажам, едно 40-50% од местата до ден денеска имаат словенски имења, заради тоа што која ги менувале имењата, ги менувале во Егејска Македонија, не ги менувале под Олимп. До ден денеска имаат топонимија. Има, јас сум читал германски научни студии, има за словенската топографија, топонимија во тој дел на Грција, не во овој северни. И во Албанија интересно, ако ги провериме топонимите. Не... Па, таму не се повеќе од 90%. Само 90%. Тука, да, тука. Како мислиш дека Македонија би требало во иднина како држава, кога ќе, како што каже и Прејаска, по-паметни, по-мудри и по-далеко види луѓе ќе водат државата, како би требало да се однесува
после сите овие договори кон македонското малцинство кое што живее во Грција, во Бугарија, живее во Албанија, живее на Косово и живее во Србија? Богдан, прашањето е многу е попрактично прашањето во смисла кога ние ќе создадеме обштествени и политички односи во нашата држава, кога ќе бираме мудри луѓе да ја водат политиката. Така е. Се друго се е запишано, постојат документи. Имаме документи во собранието, резолуции кои што ги отцртуваат тие граници. Реков преска, преспа е неправда, точка. Македонскиот народ има историски континуитет кој што е долг, стар и така натак. Ма географски континуитет кој што ги надминува границите на денешна Република Македонија. Да, почитуваме правилата на непромена на граници, апсолутно сакаме да градиме најдобри односи. Јас сакам да ги отвориме границите спрема Грција и спрема Бугарија. Да, но знаеме би бил среќен, би бил среќен да не бидам сватен погрешно нити во една, да нити во друга конотација. Сакам во Македонија да можеме да научиме грчки јазик, за да можеме да функционираме, да научиме турски јазик повеќе, да научиме албански јазик. Да. Чи сум отворен за тие прашања. Овој простор од Европа најдолго живеел без граници. Значи, границите на Балканот се стари 100 години. Предходно 15 века, 5 века во Отоманска империја и 10 века во Ромеја, односно Византија. Овој простор живеел без граници. Не бил бурен на барут, не бил најлошиот дел од Европа, напротив, бил најдобриот дел. Значи, пак да се вратат на прашањето. Нас ни се дефинирани точките по кои што треба се движиме. Македонија не смее да се откажува од македонското малцинство, не смее да се откажува од сегменти од својата историја. Тоа не значи да гради лоши односи со соседите, ќе си најде начин и форма. Велам попрактично е прашање. Уште 10-тија минути имаме, уште, ајде, да те прошетам и на други теми, ако, нели, бесцелно да кажам, разговорот може и 5 сати да трае. Кажи ми, како ти ја гледаш посетата на Зеленски на Софија? Правеше тој турнеја во неколку земји, беше во Чешка, па, нели, има план за одење во Турција, но ја посети Бугарија, него посети, например, својот голем стратешки партнер, Македонија, која што све што имаше даде. Дојете, и така. Многу е неблагодарно било што да се коментира во врска со Украина. Жални се вестите кои што стигнуваат таму на дневна база, таа илјадници луѓе гинат, илјадници млади луѓе гинат. И од едната и од другата страна неприфатливо е сето тоа што се случува таму. Но еве да фрлиме некој збор. Мислам дека посетата во Бугарија е плод на тоа што Бугарија е една од членките на НАТО кои што најмалку до сега има помогнато со оружје, со муниција на Украина, и мислам дека беше во тој контекст. Сега, зашто го коментирам ова во светло на географското значење на Бугарија за Западот во моментов, поради војната во Украина. Прилично значење, во Украина. Прилично големо. Мислам, и зачленувањето на Бугарија и на Романија во Европската Унија беше плод на интересот на Европската Унија. Тие денеска, Романија, мислам дека е веќе во друга категорија на држави, но Бугарија денеска во смисла на функционирање на нејзиниот систем не е ништо различно од Македонија или од Србија или од Црна Гора. И до ден денеска. Би си дозволила... Да не зборам тогаш. Значи, ако Македонија по истите принципи, по истите правила и критериуми стануваше членка во Европската Унија, требаше да стане членка најмалку во исто време со Бугарија. Да, дека голема неправда ние нанесена. Треба да разбереме дека Европската Унија е збир од држави со свои интереси. И тие своите политики ги адаптираат на своите интереси. Секундарно е значењето на нашиот интерес. Значи, да не залетуваме како дечиња од 7 или од 8 години. Да мислиме дека... Да, дека не сакат, бидејќи сме убави, дека, паметни, високи... Не само тој аспект. Да не мислиме дека Холандија или Шведска или Австрија или Унгарија или Италија би направила нешто што е за наш интерес, ако тоа не е во нивен интерес. Напротив. Или би направила нешто што е во наш интерес, а да не е, а да е спротивен на нивен напротив, интерес. Напротив, одличен ти е муабетот, бидејќи може сега... Многу сме незрели. Низ една кратка анализа може да ги откриеме и земите кои што имаат некаков интерес во Македонија, после да процениме каков е тој интерес, кои земји реагираат за случувањата во Македонија и после ќе врзи што, дали со бизнис, дали со некаков си коридор транспортен, енергетски. Некогаш самата карма е многу интересна. Јас еднаш изреагирав на социјални мрежи во врска со овие реакции на австрискиот амбасадор. Прво беа за коцкарниците низ Македонија, сега беа за корнишоните. Знам, за корнишони. Утре може ќе се случи да изреагира за Евана. Да.
карма во смисла на тоа дека австриски беше еврокомесарот кој што не тераше на балкански начин да ги завршуваме работите. И сега кога на балкански начин продолжија да се тераат работите од истата влада која што доби насока од австриски еврокомесар за тоа да се буни Австрија. Не треба да се буни Австрија заради тоа што насоката дојде од Австрија да бидеме балканци. Токму така. Така да кога има кавги во коцкарскиот бизнес, дали австрискиот, грчкиот, турскиот или струмичкиот интерес ќе биде поголем, тогаш тоа е тоа, балкански е. Дали мислиш дека веќе е јасно дека промената на уставот нема да е воопшто единственото нешто што ни е потребно за да газиме ние цврсто кон Европската унија, дека и Дрин Ахмети утреден ќе се најде и кланот Ахмети во некоја реакција, некаков си извештај, бидејќи се повокални се. Односно, мислам дека после Русија, Македонија е втората европска, еве ќе кажеме, држава што е критикувана од Западот, Америка, Австрија, Холандија и така натака и така натака. И поп ворете тоа и можеме да ги користиме изјавите на амбасадорите, но за мене има тоа секундарно значење. Ја воопшто не се радувам, иако сум нели член на опозицијска... Не, тоа е предавање на суверенитетот. Нема врска, само како ги нотирам како факт. Мислам, ги нотирам како појава. Не треба мене Америчката амбасада или Австриската амбасада или Холандската амбасада да ми кажува што не чини во државата, ако нашата држава сама не е способна да увиди така и да ги реши. И да ги реши проблемите, заради тоа што на секоја десета реакција на било која амбасада може да има една злонамерна позиција. Како парадокс зборувам, така, да. Парадокс за овие што се крстат во ЕУА е уги тема по глава. Дури ако сакате, примерот со Мерко е поразителен, иако, нели, еве, јас цело време треба да зборам против ДУИ, луѓето тоа би го очекувале од мен. Поразителен е во смисла на тоа дека нашата држава ги имала сите информации, сите податоци, сите контакти и така натака, и сега ние се доведуваме во ситуација некоја друга странска држава да ни кажува кој чини, кој не чини. Не, мојата држава сакам да каже кој чини, кој не чини. Не, оке, абсолютно, благодарен сум, сите, супер, но може би Америка после 10 години заради свој интерес и ќе каже дека Мерко бил најпаметниот, најголем визионер. Утреден некој ќе се шокира и на Нефи во Охрид, можеби, иако еве како пример само го зборувам на нели локален газда. Пак да бидеме рационални и практични, да не навлегуваме премногу во теории. Значи, пак на крај на денот се поставува прашањето колку ученици пред 20 години се запишаа во Боговиња, колку ќе се запишат ова есен. Се согласува. Колку ученици ќе се запишат на албански јазик во Велешта, колку ученици ќе се запишат на албански јазик во Желино. Во Слупчане, тоа е прашањето на кое што треба да одговори. Во Слупчане сметаат дека е нормално да крадат струја бидејќи немале пари да си ја платат. Слупчане е местото каде што им изгради еден споменик пред година дена. Да. Во спомен на паднатите борци и сега да се запрашаме пред 22 години гинеле, нели тие за некакви си свои права, идеја и така натака. 22 години подоцна немаат пари струја да си платат. Па зашто гиневте, другари? Зашо се боревте? Нели е легитимно прашање? Додека елитата во албанскиот блок, како и во македонскиот, растура со фотоволтаици и со бизнис за трговија со струја. Па иронија на животот. Фрапантна беше изјавата на премиерот кој што вели тоа е однос помеѓу приватна компанија и нејзини потрошувачи. Извини, тоа е, би било однос помеѓу приватна компанија и нејзини потрошувачи, доколку регулаторна цена мене не ми стави 10%, 30%, 50% плюс да платам за некаква мрежарина. Да. За да ги покрие балансите на Евана, која што и во најтешките години книжи десетици милиони евра профит. Нема проблем, Евана, благодарение на цените кои што државата ги кажува, нема проблем со ненаплатата. Евана си е профитабилна компанија и со ненаплатата настројава многу населени места низ Македонија. Ама таа профитабилност ја плаќам јас на мојата сметка. Истата теза имаше и Бујар Османи за Рамиз Мерко. Не било негово да каже став за Рамиз Мерко. Тука. Тоа било тука. Однос меѓу граѓаните на Струга. Не. Пак уште една работа што никој не ја спомнал од кога стана тема Мерко. Во повеќе општини во Република Македонија, каде што градоначалници се од ВМРО-ДПМН, министерствата редовно одзимаат надлежности. Образование, градинки, урбанизам и така. Редовно. Владата на Република Македонија може во делот на образование комплет да му ги одземе надлежностите на Мерко,
во делот на социјална градинките може комплет да му ги одземе надлежностите и во делот на урбанизмот може комплет да му ги одземе надлежностите со одлука на влада. Значи утре може да му ги одземат надлежностите, плюс има во оваа држава, никој не го спомнува, инспекторат за локална самоуправа и да го прати тој инспекторат и да ги претресе сите работи кои што Мерко ги правил или не ги правил. Не знам дали ги правил, не знам дали не ги правил, да, граѓаните да таму го гласале, ја го почитувам тоа, ми бил и колега. Значи, но, ако владата ја прифатила пораката од Америчката амбасада, утре има можност како да му ги одземе надлежностите на мене. Но не го прави тоа, знам. Не го прави тоа со празни флоскули дека јас не сум го гласал. Да, нисам одавде. Јас не сум го гласал Мерко. Да, но како влада можеш да му ги одземеш надлежностите. За крај една минута те молам, што мислиш за Иловица, Евромакс, Дестани, реакции? Комплицирано прашање тоа. Очигледно ќе биде тема во следниот период. Од една страна, станавме сведоци дека во овие времења на криза, кога ни се случуваат војни во светот, дека државите кои што имаат базична индустрија преживуваат економски. Од друга страна, јас потекнувам од град кој што имал многу години проблеми со екологија. Се соочуваме, значи, имате десетици и десетици видео изјави од СДСМ, од Зоран Заев, од министри, од пратеници од СДСМ, кои што еклатантно имале една позиција, а сега владата, не знам, некој суд негде прочитав, но владата прифатила, донела одлуки во сосема друга насока. Имаме тотална непринципиалност во однос на спроведување на работите. Секако државата ќе мора да прави некаков баланс во да, тие... Да, бидејќи се закануваат луѓето со тие... тужби и од милиарда евра дека ќе не чинело. Јас ова и како вовед за сите кои што останаа до крај, дека утре ден очекувам екоактивисти од тој регион, да, од Струмичко. Да, ќе... подобро ги знаат работите. Ние во време кога се боревме во Велес против таа довилница, се поднесува и тужби против државата и така. А, ништо од тоа не да, не може би ќе се случи. Но во секој случај, Богдан, треба се види, државите кои што имаат базична индустрија, металургија, посебна металургија, многу полесно ги минат овие времења на криза, отколку државите кои што се сведени само на услужни услужни дејности. Не верувам дека има проблем, но стандардите, технологијата на работа, веројатно за многу поголеми средината, за многу поголеми држави каде што рудните или индустријските капацитети се далеку од населени места и така натаму. Не може секогаш да се прават Тие аналогии. Не сум многу упатен во таа тема. Ференско, разбирам, да, но да. За оно за што си упатен вечер, имавме сериозно интересен разговор и многу ти благодарам. Ако нешто пропуштив да те прашам, благодар. Жив и здрав да си, фала ти за гостувањето и се гледаме здравје од есен повторно. Жив и здрав. Фала ви и вас што останавте со нас до самиот крај. Ова беше вечерното шоу петочно издание. Продолжуваме утре по 22:30, дотогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци како и мојот вечерашен и ваш гостин Илија Димовски. До утре по 22:30. Добра ноќ, Македонио. Главата горе.